1300 работници ги исполниле условите и добиле ваучери за субвенциониран годишен одмор од пријавените на 1900. Ова го соопшти министерот за економија Крешник Бектеши на вчерашната пресконференција. Тој посочи дека работниците може да ги користат ваучерите во еден од 30-тите хотели со кои имаат подпишено меморандум за соработка и зависно од цената на аранжманите да престојуваат кај нив 2, 3 или 7 дена. Од 2 април, кога почна да се спроведе мерката и се објавуваше јавниот повик, се до 31 мај во Министерството за економија се добиени над 1900 апликации од работници кои во нивните семејства немаат приоти над 22.000 денари и ние како Министерство значи ги субвенционираме за да имат и тие можност да користат годишен одмор со ваучери од 15.000 денари. Според министерот Бектеши, првиот повик покажал дека интересот за субвенциониран годишен одмор е зголемен за 68%, а бидејќи ќе бидат потрошени 20 милиони денари од предвидените 30, распишан ќе биде уште еден оглас кон крајот на август. Единствен услов за добивање подршка за годишен одмор е семејството на работникот кој аплицира да нема месечни приходи поголеми од 22.000 денари.